И поздрав на сите, дечки, како сте? Со вас е повторно Мике Ривера во ова ново Let's Play видео на сам серверот Vector Life, четврта епизода Let's Play по ред. Значи да го пуштиме чатот, да одиме on duty. Имаме копирано ова, така е. Значи да ги известиме дека снимам. Да ги поздравиме сите лидери. Да ги поздравиме геймастерите што се ингейм и што не се. Да ги поздравиме сите Да ги поздравиме сите админи. Поздрав до Франк Еделборг, Миленков, Михел Кларенсон и до сите останати што се гледаат на сликата, а и што не се ингейм. Да го поздравиме Франк Цуциера, односно Драган Стоилев, поздрав до него. Сега, значи, може да нешто ми се врти ингейм како објект или текст. Пиши рефреш ако не сака. Да почнеме, значи, да помагаме на играчите, да ги услужиме што им треба, како им треба. Да видиме како да платам сметки за телефон. У мобилара, значи, се плаќаат сметки за телефон. А репорт 15. А, ни го зема репортот. Да идеме косачна, треба да видиме што има и како има. Добре, добре. Нека работат, нека прават пари. Да видиме количето у каква состојба ми е. 296 бе, брат, ова ми е. Господ знае кај ме колата, тури курот, да не пратите репорти. Па не, пратиме. Пратиме наши репорти. А репорт 170. Идеме рекол, значи, на 118 да видиме. Измама, вика. А, овој, значи, пага. За 25.000 ако го измамил, тоа не е пага. Тоа не е измама за 25.000. Над 100.000 се пријавува за измама, мислам дека. Еден, два, да пријавиме само 18, нема измама. Викаат нешто за 25.000, за 25.000 не може, значи, не се прифаќа како измама ако некој ти земе 25.000, над 100.000 се прифаќа. Ја да спремиме репорт. Джими до мене. Тоа ги си среди Джими. Скинов ми е многу некако шалабајзерски, така да идеме да смениме скин некој. Пошто цело време менјам скинови, али нешто ми се бугираат, не знам ни јас зашто. Е, да му помогнеме на играчов. Тоа е побитно од скин. Некој нека иде до почетник. Значи да видиме што сака играчов, ама можеме да му помогнеме. Ајде, чекам. Ете така. Џон Тпкова, get car 115. Арес, spawn 40. Пријатна игра. Пријатна игра. Е, така направен на респаун, направено све. Да ти е прав фала, брат. А репорт 170. Е, ни го фатија репортот. Сега идеме, значи, да видиме овој само дали ДМ. По ДМ варн. Овој кој што гледаме вози косилка, али вози косилка, али немам докази да го ставам за ДМ. Немам докази да го ставам за ДМ, али ај малце ќе видиме што ќе прави, како ќе прави. Да видиме што ќе прави, значи. Кој што гледам ја, не ДМ. Значи да ги известиме, идеме да смениме скин. Да ставиме некој скинче. Да видиме некој скинче да смениме. Значи, уште 40 субскрајбери, ако не се лажам, до гивавејот на 500.000. Така да, брзо субскрајб сите. Субскрајбете се на каналот, уште малце ни фали, многу малце субскрајбери до гивавеј. На 500.000, да видиме некој скин да земеме. Тоест, знам ја кој скин ќе си го земам. Се извинувам сега со маусот што кликам волку брзо, али знам кој скин сакам да го земам и знам кај е. Мислам дека е 9000 или 10, така нешто. Сега само да видиме кај беше тој скин. Е, тука нека треба да е. Сега ќе го најдеме, ќе смениме скинче. Ево го скинот. Е, овој вчера го имав, али ми се, не знам, нешто ми се бугираше. Да идеме планина. Да видиме, значи, ние имаме моментално, имаме 38 сати, 1323 помоши и 201 репорт. Убаво, убаво. Значи, собирам пари, како што може да видите, имам 350.000, уште 150.000 ми фалат за гивавејот. Брзо субскрајб сите. Да видиме кое возило само. Да видиме само кое возило. Кое возило? Чекајте, може и ова да го фатиме. Само да видиме кое возило го прашувам, не ми одговара. Се управи, се извинувам. Доаѓам. Идеме до 225 да видиме. Во ред, пријатна игра. Средил, значи, и он. Ајде да му кажеме на другарчево дека снимам. Оп, грешка, Ида. Али добро, поздрав и до Франциско Ривера, поздрав и до Таша Мурај. Е, тај да го известиме. Главен шеф од администрација Бенцо Бенитес до мене. Добро, тоа е за Бенитес. Така, значи, чекаме нешто репорт помош. Тоа Бандикам што ми стои горе ќе го тргнам кај да е. Значи, ќе го кракирам Бандикам или ќе снимам со нешто друго, али у најбрзо време ќе го средам. Има ли коли до 450к? Нема на бај. Ако најдеш од играч. Така, значи на бај нема до 450.000. Од играч некој ако му дае кола за 450.000, тогаш е друга работа. Значи, ми барате многу линк од GTA-ва, од GTA-ва линк ќе ви оставам во дескрипција на ова видео, да знаете. Еве, идеме до почетник. Брок Стромен, поведете. Како можам да ви помогнам? Да видиме како може да му помогнеме на играчов. Сега има се 374 играчи, поздрав до сите што ќе се видат тука. Вака на брзинка да го прошалтаме ова. Унмуте ме. Не смеам. Чекам дали е муте. Не смеам унмуте. А и немам команда. Муте си заради некоја причина. Пријатна игра. Не смеам, значи, да го унмјутнам, а немам ни команда за унмјут. Да му помогнеме уште на овој играч и тука ќе го завршуваме по полека видеото. Да видиме само, провери дали имам ВЛ. Момент. Wanted. Немаш. Нема, значи, како што може да видите, Филип Бонано, јас имам Wanted и Алфонсе Инделикато. Пријатна игра. Не сме, значи, да се унмјутне, џабе пишува репорти, ќе го казнам само за неправилен репорт. Дечки, тоа е тоа од ова видео, се надевам дека ви се допадна, доколку ви се допадна, ставете лајк, шер и субскрајб. Идеме брзо до 600 субскрајбери. Сите субскрајб, ние се гледаме во наредно видео. Поздрав!